Чарлз Бойкот, озлогласен земјопроседник во Англија, не ни сонувал дека во есента 2018 година, 150 години по неговата смрт, ќе стане славен во една мала балканска земја. Всушност, многумина од оние што се приклучија на кампањата Бойкотирам, веројатно не го знаат потеклото на зборот Бойкот, а доаѓа токму од Чарлз Бойкот, кој бил презрен од своите работници, но и од целото место во кое е живеел, затоа што бил лош човек, лош газда, кој ги малтретирал вработените. Тие почнале кампања за изолација на Чарлз Бойкот од локалната заедница. Се собрале пред неговиот дом и почнале да го извикуваат неговото име. Бойкот, Бойкот. Од тогаш, ова име на овој лош капиталист станува синоним на непослушноста, но ако се гледа во македонски контекст, и име кое често се користи во политичката манипулација. Изолацијата на Чарлз Бойкот успеала. Тој си заминал од местото на живење од својот град и умрел сам неколку години подоцна на некоја оближна фарма. Македонија бойкотира пак деновиве во фокусот на јавноста, откако референдумот не успеа да стигне до законскиот цензус, што пак се заканува да ја изолира Македонија од остатокот на светот. Пред нас се повеќе прашања и дилеми. Што се случи на референдумот? Како до политичка стабилизација? Дали ќе има избори? Ќе стои ли Македонија на договореното со Грција како услов за влез во НАТО и Европската Унија? Добре дојдовте во новата сезона на 24 отворено, овде во просториите на телевизија 24, бидејќи предходните 6 емисии ги направивме во 6 македонски градови, во 6 македонски градови, во 6 изборни единици со цел поблиску да го представиме референдумот и она што се вели прашањето референдумско до граѓаните на Грција. Сега сме тука со нашата редовна публика. Добро вечер. За вас, почитувани мои гости, тоа се студенти на правниот факултет, кои што веројатно се желни да се соочат повторно со нашите дискутанти. Од страната на панелот, кој што е вечерва, ги представувам господинот Мерсел Билјали, професор и политички аналитичар. Добро вечер. Добро вечер. Добре дојдовте во студиото на телевизија 24. Донка Барджиева Трајковска, добра вечер и за вас. Јас ве представив како професор во најавата, но тоа не е, предпоставувам, единствената работа со која вие сте се занимавале. Благодарам. Да, не е единствената. Да. Некогаш сум професор, сега се занимавам со друго. Така е. Господинот Ицо Најдовски Перин, кој дојде од Австралија специјално за референдумот, чинам, и учествуваше активно во кампањата која што бойкотирам, која што беше присутна на социјалните Македонија, мрежи. Македонија бойкотира. Македонија бойкотира. Добра вечер и за вас. Александар Спасов, универзитетски професор, исто така дел од овдешните политички аналитичари кои што ги следи случувањата. Добра вечер. Добра вечер и за вас. Билјали, почнувам со вас веднаш. Референдумот заврши, оценките зависно од тоа кој ги дава, се од задоволителен до неуспешен. Што се случи? Кои гласови фалат? Бидејќи очигледно е дека сите се помалку изненадени и власта е изненадена од тоа дека не се постигна на бројка што на која што се надева. Добро, ние студенти вака ги учиме дека референдумот е најдемократско средство кај што граѓани непосредно се изјаснуваат во однос на одделни прашања кои се поставуваат како прашања, но реално референдумот знае да биде и средство кое може да доведе до своевиден абсурд кој се коси со основните демократски правила. Зошто е можно тоа? За пример, само кај референдумот е можно да бидете победник, а да ве прогласуваат за губитник. Како е можно тоа? Значи, постои еден механизам кој се вика цензус. Ако не го постигнувате тој цензус, ќе прогласат за губитник, и ако вие може би 99,9% од гласови сте ги добили. Но тука се работи за нешто друго. Ја мислам кај нас не се работи за губитник или добитник, од самиот факт што фактично референдумот е консултативен. Значи, се консултират граѓаните за тоа како дали поддржуваме, значи, спогодба со Грција и истовремено, значи, со тоа се интегрира во евроатлантските
интеграции, значи во НАТО и Европска унија. Но загрижува тоа што едната страна, значи тој квантитум од гласови кои луѓето од повеќе причини или не се тука, се предпоставува дека над 700.000 луѓе не се тука. Околу 300.000 луѓе кои никогаш не гласат, ни парламентарни, ни локални, ни председателски. Добро. И сакате да кажете дека бројката од 606.000 гласови за референдумот е доволна за да му се даде легитимитет? Не само легитимитет и кредибилитет, туку реално полно, значи со тоа ќе се сметаше дека референдумот е важечки со сите норми, ако поаѓаме со основната логика на исчистен избирачки список. Значи, ако сите параметри, дури тоа колку имаме луѓе осигурени здравство, покажува дека во Македонија немаме повеќе од 1.100.000 ефективни гласачи. Значи, што е вината на луѓето кои не се тука и не може да гласат, и не може да се постигне цензус, а тие што излегуваат 95% се изјасуваат за. Значи, тоги има проблем со кредибилитетот и легитимитетот. Благодарам. Барчиева, од аспект на добиената бројка на гласови, веројатно, задоволува, бидејќи некои велат со исполнет цензус од 905.000, а со, ако гласаа за 450.000, референдумот ќе беше успешен. Меѓутоа, очигледно е дека гласачкото тело не беше доволно мотивирано да излезе да гласа. Гледано од аспект на бројка и за тоа колку мина гласа за, може да се смета и за успешен. И јас би сакала за нешто друго да проговорам. Од аспект на токму она што значи референдум и како едно од највисоките демократски права на граѓаните во развиени демократски општества. Меѓутоа, да не заборавиме дека референдумот во Македонија сега што беше што се случи во објавен во и реализиран во неделата, не се случи во нормална демократска држава. Бидејќи во изминатите 11 години сите аспекти што го чинат едно општество како демократско и развиено и од аспект на функционирање на институции, на изразена граѓанска свест, почитување на право, свесно за тоа дека ти се дадени сите максимални права, значи единствен начин ти да го изразиш твојот став, стегнатото право на граѓанинот уште од 44-та година како право на глас од времето на Аснон, многумина одлучија да не го искористат. И тоа него одлучија тоа како нивно право да не излезат на гласање, да абстинираат од било кои причини, туку токму, да речеме, од причини кои јас, иако до мене стои човек кој што припаѓа на луѓето кои што одлучиле да бойкотираат, за мене тоа не е релевантен фактор, ниту пак можам да му дадам легитимитет на секој оној кој што бойкотира. Мислите што дека бойкотирам практично се сведе на политичка манипулација, бидејќи во Македонија и без друго има 30-35% од граѓани што не излегуваат на избори? Дефинитивно сметам дека станува збор и дека они преку една математичка операција успеа да го сведат референдумот на дилема дали е успешен или неуспешен. Свесен граѓанин, сигурен во ставот што го има, нели што има одреден став, ќе излезе на избори и на референдум и ќе го провери собствениот став во однос на останатите. Оној што не излегува, што решава да бойкотира, повеќе тоа го прави од страф. Добро, да го прашаме, ајде да го прашаме сега. се Најдовски се поставија прашањата сами по себе. Така, да. Практично, зошто Македонија бойкотира? Зошто Македонија не беше против, ако веќе не ви се допаѓа договорот со Грција? Видете, прво, иритирачки е што луѓето што бойкотираат дека не се свесни. Мислам, апсолутно сме ние свесни, апсолутно ние знаевме што правиме. Ако ние го почитуваме Уставот на Република Македонија, и ако овие студенти овде учат право, на референдумот требаше да излезат 903.000. За да биде и тоа со за, за да биде валиден тој референдум. А оние што излегоја 600... Не
Толку треба да изразат половината плюс еден за. За влегување во Европската Унија треба 903.000 да гласаат за. Погрешно. Не е погрешно тоа. Имаме ние... Доколку беше задолжителен референдумот, тогаш ќе беше така како што велите. Меѓутоа, консултативниот референдум, ајде ќе ми исправи Спасов. Не само да завршам, да ја дополнам поентата. Значи, тука е манипулацијата политичка од страна на политичките партии кои со силување и криење сакаја да ги протнат бугарскиот договор и преспанскиот договор помеѓу народот и во еден краток период не дозволија ние да имаме анализа на тие два договори по судбината на македонскиот народ во Република Македонија, неговото постоење, како и матичните врски, односно малцинствата во соседните држави и диаспората. Тоа кријање од македонскиот народ предизвика голема свест, национална свест, дека нешто му се спрема на македонскиот народ позади грбот. И таа политичка зрелост кај македонскиот народ и благодарение на малцинствата кои живеат овде, кои учествува, односно дојдоа до соработка со, го почувствува она болката кај македонскиот народ, е почувствува да му се промени името, да се промени идентитетот, историјата и да се навлезе во една... Зошто не бевте против, еве ве прашувам, зошто јасно и гласно не кажавте да, ние сме против овој договор и гласам да биде против. Демократско бидејќи референдумот е најпосле на вистина врв на би требало да биде врв на еден демократски избор. Вие самиот вовед на емисијата кажавте дека бојкотот е најсилното средство, односно најсилната порака. Таа беше несилната порака кон политичарите. И оние кои доаѓаа во овој месец, еден месец кој дојдоа многу загрижени за Република Македонија, многу дојдоа од Европа, па и од Америка, добро, колку беа загрижени. Да, благодарам. Некоја реплика, бе чувствувам дека имате. Ќе ве вклучам, Спасов, значи, само може... Барджиева сакаше да не, каже. Не, дефинитивно. Ако се прочита малку повеќе за тоа што значи демократски права, колку луѓе ги дали животите за да ние како граѓани сега ги имаме тие права да гласаме и се буриме за тоа, не може да се каже дека демократско право на секого е да бојкотира. Демократско е право само да си го кажеш гласот собствен да го дадеш и ставот да си го изразиш. Бојкотот не е демократско право. Тоа е начин нешто да се направи за да не успее, да се обструира. Тоа да. И во минатом имало во општеството, во историјата примери кога бојкотот одиграли позитивна улога. Но во случајот сега со референдумот, кога можат сите да излезат и да кажат дали се за или против, и кога ние би се на тој начин би се пројавиле како личности, не како народ зад кој што би се криеле, јас не излегов таму како дел од народ, ја излегов да се искористам моето граѓанско право, тоа што ми го гарантира Уставот. А не можам ја да изазам името на сите? Да, уставот гарантира. Никој не може да се повика уставот во име на никој, на ниједен народ. Гарантира и бојкот? Не гарантира бојкот. Гарантира кажете бојкот. Кажете член од уставот кај што бојкотот е гарантиран. Немојте. Има тука студенти од право. Ја не сум правник, меѓутоа, ќе ми помогнат правни. Добро, благодарам, благодарам за сега. Спасов, практично истото да, се ја надоврзуваме на оваа теза. Бојкотот легитимен, референдумот полулегитимен или не? Ќе бидам доста директен. Одлуката за бојкот не беше случајна одлука. Тоа е резултат на политички макиавелизам и проста математика. Доколку излезеа сите на референдумот, доколку немаше бојкот, ќе излезеа нешто над 1 милион граѓани да гласат. Околу 600 или нешто над 600 илјади ќе беа за, нешто над 400 илјади ќе беа против. Во ситуација на излезени над нешто над 1 милион, околу половина милион или нешто повеќе, ќе беше доволна за да биде референдумот успешен. Ако ги гледаме бројките, референдумот ќе беше успешен. Бидејќи актерите, тоа кој што го пропагираа бојкотот, тоа го знаеа, се одлучија за бојкот и тоа е политички макиавелизам, чии што последици сега ќе ги носат и тие кои што ја донесува таа одлука, но и целата држава. Дали референдумот е успешен? Од аспект формално-правно на референдумот не се донесе одлука. Тоа е, мислам дека председателот на Државната изборна комисија многу коректно тоа го кажа, на референдумот не се донесе одлука. Референдумот беше од консултативен карактер, како таков
Фактот дека повеќе од 600.000, што е огромна подршка во македонски услови, вие да добиете 610.000 гласови, е јасен сигнал дека голем дел од популацијата, 610.000 луѓе, се одлучија да го подржат референдумот и гласаа за. Но формално правно на референдумот не се донесе одлука. Е сега сите актери кои што учествуваа во референдумот ќе треба да ги понесат последиците, она што е сосема јасно дека Македонија влегува во турбулентен лет, односно во турбулентни времења и во една политичка криза. Да, тоа се политичките импликации што ги донесува референдумот и овие резултати од референдумот. Да. Видете, она што е јасно е дека сите теми сега идат на страна, дека следните неколку месеци, доколку се оствари варијантата да има предвремени избори, буквално за ништо друго нема да се зборува, освен продолжување на кампањата на референдумот, а се подсетиме, референдумското прашање беше дали сте за влез во Европската Унија и НАТО преку прифаќање на договорот со Грција. Во таа смисла јасно се дефинираа два кампуса, еден кампус кој што ќе продолжи кампањата за референдумот, друг кампус кој што ќе биде против и сега тоа ќе треба да се реализира на избори. Добре. Зошто избори? Бидејќи тоа е единствениот начин да се натера опозицијата да излезе, бидејќи ако бойкотираа референдум, ќе биде многу потешко да ја донесат одлуката да бойкотираат избори, иако и таа варијанта не е исклучена. Билјали, ако можеме да сумираме, кој е најголем губитник, а кој е најголем добитник од референдумот? Прво пред да одговорам на ово прашање, мислам во однос на поставеното прашање како бойкот. Реално бойкотот е механизам на послабиот, понекогаш и деструктивниот, понекогаш дури и асоцијалниот, но тоа и сепак е некако механизам, велам послабиот. Затоа што да се чувствуваше опозицијата многу јака, таа ќе одговараше на изведеност на референдумот и ќе каже, ако предпоставуваме дека вие, кои сте за промена на името, ќе одиме буквално, добивате 600.000 гласа, ние ќе добиваме 700.000 гласа, ќе ви победиме. Значи, тоа не се случи. Тоа е толку нелогично, исто како да распишуваме избори и една политичка партија да каже, слушайте, јас не учествувам во овие избори, сите гласови кои нема да биде за вас или нема да изнесе мој. Значи, толку е логично, значи, исходот на бойкот. Во однос на импликациите. Мислам дека државата... Не, сам ќе ве вратам на импликациите, бидејќи поставивме неколку прашања и насочивме кон Најдовски. Во однос на тоа, дали Македонија бойкотира практично беше свесна манипулација? Да, свесна манипулација, а исто така јас би сакал да ги коригирам еве панелот кој го поддржуваат референдумот дека бил успешен, односно дека ние кои бойкотираме дека не знаеме или не сме свесни. Зошто 2004 година, кога беше етничко-територијалната поделба на Македонија, се бойкотираше тој референдум? Зошто тогаш немаше вака некој панел да каже дека не треба да се бойкотира, СДСМ, како политичка партија, требаше да излези, да ги повика своите гласачи, меѓутоа тие како власт тогаш, тие рекоја дека не треба да се излегува. Е, која е разликата сега со овој референдум и тој референдум? Да, ја платија политичката цена во 2006 година. Добро. Една од најголемите грешки на тогашната влада на СДСМ беше што го промовираше бойкотот и ја плати политичката цена. Меѓутоа беше против уставно, нели? Не беше против уставно. Па повикаја, Донка, нели повикаја на... На бойкот. Не, нели се, беше, па се бойкотираше како антидемократски. Антидемократски. Не, дека не нема. Антидемократски беше да се повика на бойкот. Не, рекам, каде пишува дека е и право тогаш, на бойкот. Да, и тогаш СДСМ ја понесе политичката цена. Инаку цена во 2006. Инаку се согласувам со господинот Најдовски, потполно иако, свесна. Иако, веројатно, не може да се направи слична паралела, тоа беше многу внатрешно прашање. Да, ова е... 2006-та. Овде станува збор за глобална политика. Поголем конгломерат на односи кои што задираат во меѓународната политика и тоа не на многу подиректен начин, но да во ред не би сакал да доминирам. Меѓутоа сега станува мислам исклучително многу важно за обстанокот на македонскиот народ помеѓу народите во светот со ова манипулативна политика наместо да се работи во Македонија, затоа е изгубен
односно власта затоа падна на Груевски, онаа 10 годишна, која сите, впрочем, ние се боревме заедно, да не помини повеќе. И политиките, и препораките на Прибе, воопшто не се спроведија овде во Република Македонија. Промените во Република Македонија треба да дојдат прво од главата, од менталитетот. Менталитетот на македонскиот човек во институциите треба да се смени. Треба се смени да владае демократија, да владае правосудството, да биде правосудство на вистина, медиумите да бидат добри. Сите тие забелешки што беа повторно се повтори. Сосема, сте во право, само едно прашање што не ми го одговарате. Да. Свесно ли влеговте во политичка манипулација поради играта и математичката игра со бројки околу референдумот? Тука е прашањето. Дали бойкотот беше ваше средство за да не успее референдумот? Зошто не гласавте против? Тоа не можам да го сватам се уште. Манипулацијата доаѓа од промашениот став, односно манипулацијата на владата. Тие знаат дека имаат 1.800.000 регистрирани гласачи. Реални ли се тие? Дозволете, 2.400.000 македонци се државјани. Од тие 2.400.000, 1.800.000 имаат право на глас. Од тие 1.800.000, е сега вие броите 500.000, 600.000, што излегле дека тоа е, му дава право на референдум, односно на овој конститутивниот референдум, дека е позитивен и победнички. А немојте така, ве молам. Добро, Спасов? Значи, јас согласувам со господинот Најдовски, беше свесна манипулација, и еше игра со бројки, и сега кампусот мора да се ги понесе последиците за таа манипулација, бидејќи ја втурна Република Македонија во криза. Препораките на Прибе и сето она што го кажавте, сега е во втор план, сега благодарение на кампусот бойкотиран во следните неколку месеци, ќе се занимаваме исклучиво со продолжување на кампањата од референдумот, бидејќи нашите ЕУ и НАТО интеграции, кои што пак, а препораките на Прибе се резултат на желбата наша за европските интеграции, тие не може да се гледаат изолирано од нашиот пат кон Европската Унија, директно зависат од имплементацијата на договорот со Грција. Тоа ни беше кажано буквално од сите. И во таа смисла, мислам дека безвредно да се дискутира сега опцијата. Ние сме, знаете, за ЕУ и НАТО, ама ние на ЕУ и НАТО ќе му поставуваме услови. Таков тип на дискусија е губење време. Сосема јасно е кој е еден од клучните услови за нашите ЕУ и НАТО интеграции. Бидејќи влеговме сега во политичка криза, сега можеме да видиме како се поставени актерите. ВМРО ДПМН, односно незиниот лидер, избра да ја зацврсти по себе својата позиција во партијата на лидер, но во суштина стана заложник на наративот на една група која што е директно против ЕУ и НАТО интеграциите, особено, еве ќе бидам коректен до крај, против НАТО интеграциите во однос на ЕУ се послаби. Од друга страна, таа група која што е против ЕУ и НАТО интеграциите со минорна политичка сила од не повеќе од 10.000 гласови, сега се обидува својот наратив да го направи како главен наратив на сите оние кои што се против договорот со Грција. И во таа смисла мислам дека гледано малку подолгорочно, ВМРО-ДПМН е раскрсти со своите сестрински партии од Европската народна партија. Од друга страна, на страната на владата, излегоа 610.000 луѓе. Евидентно беше дека Социјалдемократскиот сојуз има изгубено од 30 до 50.000 гласачи во споредба со последните локални избори, а во делот на албанските партии некаде околу 30 до 40.000 гласови излегоа помалку. Очекувањата на нивна страна сега, да, беа до 700.000 гласови. 100.000 што не излегоа на гласање, кои што некои се разочарани од политики, некои на државно, некои на локално ниво, предпоставувам. Да не забереме, што се случи во албанскиот кампус, Билјали? Пред да одговарам на прашање во однос на поставеното прашање, дали ова представува манипулација, мислам дека е реално одговорот е да, дури се работи за тешка манипулација со чувството на невини луѓе, неуки луѓе кои не ги знаат со состојбите, не ги знаат со односите, не знаат што е меѓународната заедница, не знаат што е диалог, не знаат што е компромис, а реално компромисот е механизм кој функционира и меѓу најсилните држави на светот. Гледаме како прават компромис договори со Соединените Американски држави со Северна Кореја, кои ако ги анализираме со односи на сили, ќе видиме дека тоа е апсолутно астрономски, не може да се спореди. Второ, мислам дека
Реално Македонија сега со вакви постапки е турка во својевиден безбедносен ризик, значи со последици кои тешко да се може да се предвидуваат. Уште повеќе ако не се изнајде какво решение, што јас не верувам дека тоа може да се случи по пат на парламентот или пратеници и така натаму, претпоставувам дека може излез се единствено новите избори, тоа добро организирани со некаков блок проевропска Македонија, не знам како ќе се нарече таа структура, без оглед на етичките партиите на етничките заедници и така натаму. Ако тоа не го правиме, се плашам дека влекуваме во многу опасна зона од Македонија, колку да е мала, таа може да служи како фитил за една крупна, огромна детонација во рамки на Балканот. Ние знаеме дека во соседна држава веќе се разговара за размен на територии. Ние имаме една Република Српска која цело време се заканува со референдуми. Ние имаме Република Србија која час флертува со Исток, а ефективно и разговара и со Западот. Благодарам. И многу што мислам дека Македонија не е до таков капацитет за да дозволи игри, што дури и големите избегнува да ги реализират. Се плашам дека ова многу може да не чини. Брджиева, од тој аспект, што беше патриотизам пред овој референдум, што е патриотизам после овој референдум? Доколку ги прашаме луѓето од бойкотиран, веројатно ќе зборуваме само за името и за договорот со Грција. Меѓутоа, тезите се преклопуваат на повеќе слојни нива. Да, мислам дека е ова суштинско прашање, кога станува збор токму и за референдумот и за иднината на нашата држава, на нас како генерација, на идните генерации. Да, што е патриотизам? Дефинитивно се измести значењето на поимот патриотизам како нешто што треба да представува идеал, затоа што во изминатите 11 години една партија, која себе си се декларираше како најпатриотска, а и сега се сопаѓа со делот кој што не излезе на референдум да гласа, не се сите представници на бойкотирам ова здружењето или народот бойкотира. Имаше тука Македонија бойкотира, да. Што исто мислам дека во мое име не може да бойкотира и јас сум дел на Македонија, да. Но добро, не е битно. Значи не е само таа група, тоа е една мешана структура на луѓе меѓу кои освен заведени од манипулациите кои што во изминатите 11 години пропагандната машинерија на владата на ВМРО ДПМН е предводена од Никола Груевски, навистина поверува во она што тој се обиде да им го понуди и да им го понуди ликот на патриотизам зад кој во суштина се кријат корупција, криминал, беззаконие и најголемиот патриот кој што се грижи за името и ќе го чува името на државата, прво името апсолутно не е загрозено, не сака да се обезличи Македонија или идентитетот за кој што апсолутно ниту овде се дискутира, ниту во договорот, ниту некој може некому да го спори, бидејќи тоа е загарантирано човеково право. Значи, сега патриотите се истоветуваат и со условно наречен кампус Македонија бойкотира. Но Македонија бойкотира за да може да ги спаси криминалците и лажните патриоти. Не за жал, се се сведе на тоа. Сложувам, да. Апсолутно не се сложувам со тоа. Еве, јас сакам да. За мене тоа изместено. Не може. Не, да. Директно одговорете сега на оваа прашање. Не се сложувам за тоа што имаме официјално сообщение од виножито од македонците, етничките македонци кои живеат во Северна Грција, со кој договорот се бришат и се става на река од едната страна и од другата страна. Значи, потоа се минуваат имињата на градовите. Гоце Делчев ќе биде од Килкис во нашите учебници. Не, прашањето па, беше тоа околу... Па, дека околу... сме заведени, ама одам понатаму. Официјално имавме известување од ОМО или... Инаку виножито имаше сообщение во кое што вели дека... Дозволете. Дека, јас не, дека не треба припадел, да помине договор. Јас не сум припадел... Да, значи, јас не реков дека вие од Македонија бойкотирам сте заведени. Вие кажавте дека свесно го обструирате референдум. Па, значи, кај вас нема заведено. Но да. Има една група на граѓани
Тоа е друго. Кој што се смета патриоти и бранители на Македонија, видите, кој што се заведени од пропагандата на Никола. Јас ќе ви кажам еден пример, младен. Сакам значи, да кажам еден пример. Избегавме од прашањето, отидовме сосема во спротивна насока. Не, добро, и ова е дел од корпусот прашања во секој случај, бидејќи како јавноста, еве, јас прашувам сега пред сите, како јавноста ќе знае од овие 500.000 за кои гласаја за пром 610 како 500. Даде некој 37 беа против. Да, а колку беа за? 610, 609.890 нешто. 609.000. Е сега во таа бројка некои од пратениците од СДСМ или од ДУИ или од од другите политички партии веројатно го изгубиле она гласачкиот мандат во местата од каде што се избрани. Еве, ајде да посечиме, да посочиме во Могила или Битола таму, имаме најмала излезност или на друго место, Гостивар ли беше, така? Пратениците сега од таму, кои беа... Ова не беа избори, ова беше референдум. Па, нема врска, дали, видете, тие се истите гласачи се. Значи, истиот гласач не ти дава доверба сега тебе. Не ти дава доверба. Еве со ова. Ама не манипулирајте да сега, ве молам. Референдумот не ли е највисокиот стадиум на демократија? Ама за конкретно прашање. Па конкретно прашање избори за пратеници. Па македонците и албанците и ромите и србите и другите кои ја осетија болката на македонскиот народ дека ќе му го променат името, се сплотија. Не зборувам јас за Груевски. Груевски е заминат во историјата. Не го враќајте назад повеќе. Не го живеам. Но само да дозволите. Заминат во историјата. Да. Ако беше така, ќе излезеа комплетно и албанците на овој референдум. Меѓутоа и албанците знаат. Јас овие неколку недели овде со десетици албанци се сретнав и викаат ова е ненормално што се прави. Па јас сум вика албанец, како ќе ми го менат мене името? Како ќе го менат името на Македонија? Тоа е шега. Не е тоа шега. Да. Ај, само околу оваа тезата за амнестијата, бидејќи таа се исфрла сега на повторно на површина, откако сме свесни дека утре задутре лидерите пак ќе седнуваат на иста маса, ќе треба да се договараат за избори, ќе треба да се договараат за гласање во парламент и било што. Не ми дадува... Само... Доволно долго зборувавте да го чуеме... Со 600.000 тие немаат веќе мандат. Тие требаше автоматски да речат ние немаме повеќе мандат. Не, не, не. Со 610.000 гласови по Донтовата формула на излезност од нешто над 1 милион луѓе која е стандардна излезност во Македонија, послушајте, не, не. Говориме колку излегуваат на избори последните 20 години. Па значи секогаш значи, се лажело. Како се лажело? Па од 1.800.000 гласачи. Па излегуваат милиони нешто а до милиони со другите. А не излегуваат? Како не излегуваат? Еве, јас ќе ви кажам сега, еве јавно јас ќе ви кажам дека на списокот преку телевизија Телма во селото моје оптичари, јас се пуштив телевизија Телма во соработка со некои од новинарките, одете да го посетите Симе Ристевски, да го прашате да се видите со жената му, со Живанка. Живанка е умрена. На списокот во оптичари имаше 55 души. Тие требаше сега овој пат да се чистат. Тоа добро, тоа е тоа точно, не, тоа е јавно. Воопшто не значи, тоа е... значи ние имаме 1.800.000 гласачи кои се демократијата во Република Македонија. Но тие... не се присутни во Македонија, Спасов. Ве молиме да го докаже тоа. Може да се вратам нека каже Спасов во делото. Првој, значи дајте да зборуваме со бројки. Ако излегуваат помеѓу 1 милион и 1.800.000. Може малко само. Да. Ако излегуваат меѓу 1 милион и 1 милион и 100.000 последните 20 години, толку излегуваат на избори. Мислам, зошто погледнете ги 1 милион и 800. Па тоа е целокупниот избирачки список, тоа не значи дека секој што е на список излегува на избори. Има луѓе кои што прво се тука, но никогаш не гласаат, има луѓе кои што воопшто не се тука. Значи излегуваат помеѓу 1 милион и 1 милион и 100.000 гласачи. 600 или 610.000 гласачи. По Донтовата формула се близу или над 80 пратеници, ако се рефлектираат на избори. Значи, гледајте Донтовата формула, ние имаме пропорционален изборен модел. Меѓутоа, да се вратам сега назад на ова вашето прашање со амнестијата, која што сега се става на маса. Видите, првото барање кое што беше денеска доставено, беше јавен обвинител. Ако вие се залагате за против договорот на Грција заради
тоа што сметате дека договорот со Грција ќе го укине, ќе го уништи македонскиот идентитет и така натаму. Која е логиката, прво нешто што ќе барате јавен обвинител, па нема вајда со јавен обвинител да го штитите македонскиот идентитет. Значи, погледайте го редоследот на барањата. Првото барање анкетна комисија, има едно барање за анкетна комисија, тоа е смешно, бидејќи председателот на ДИК изрази огромно, кој што е предложено од опозицијата, изрази огромно задоволство од успешниот референдум, исто така и опсе од дихармирсијата. Значи, тоа прашање тргнете го на страна, тоа барање бидејќи е бесмислено. Второто барање, тоа е клучното, тука е клучот. Беше јавен обвинител. Видете, ако проблемот е уставното име и македонскиот идентитет, која е логиката вие да барате јавен обвинител? Јавниот обвинител согласно устав и закон ги гони сторители на кривични дела, но, а него да помене, штити македонскиот идентитет. Се повикува на новиот закон за влада, каде што опозицијата може да добие во... Ма јавен обвинител зборуваме. Мислам, да не е техничка влада пред избори. Тоа беше преговарано предходно помеѓу двете партии, дека на предлог на... Нема одлука, да. Дека на предлог на опозицијата ќе се бира јавен обвинител. Во ред. Прво, нема одлука, ама второ... Сега, нели за името зборувавме? Сега, зашто идеме во друга насока? Не, ние, мислам, зашто иде во друга насока политичката дебата? Која е логиката, ако централното прашање е го штити, значи, вие поставувате теза, опозицијата, дека го штити македонскиот идентитет, во ред, зашто тоа се врзува со јавен обвинител? Добре. Тоа е клучниот момент. И тука веќе забележувате дека ситуацијата, дека тука се различните интереси во кампусот бойкотиран. Од кои што еден од интересите е враќање назад во живот на Никола Груевски преко возможување амнестија. Но она што е клучното и она што мене ме запрепасти и покрај декларативните најави дека ќе дојде до реформирање на ВМРО-ДПМНЕ, и ја тоа силно го посакам, нас ни треба граѓанска десница, е дека дури ни Никола Груевски во најлудиот период од своето владење никогаш целосно не ја затвори вратата за компромис со Грција и до крај во изборните програми на таа фамозна страна 265 го ставаше, ставаше дека мнозинството од оние што ќе излезат на референдумот. Сега имаме став од нов лидер на ВМРО-ДПМНЕ, кој што е по-радикален од Никола Груевски. Нели сметате дека опозицијата практично се налепи на оваа кампања Македонија бойкотирам и со една единствена цел за да добија политички поени за овие следни преговори што следуваат, па меѓу другото може би и заради ова што го вели Спасов или Барджиева, заради амнестија на криминалите на претходната власт. Видете, јас сметав дека со промената на власта ќе дојде до промена на судството и дека сите оние криминали, корупција, непотизам и сите неправди нанесени врз жителите на Македонија, вие милувате да ги наречите граѓани, врз државјаните на Република Македонија или кои живеат, мислам судот треба да го направеше тоа досега, да го решеше тоа. Не, прашањето ми беше, да, дали сметате дека опозицијата свесно се налепи на вашата кампања заради ова што ве прашувам, заради амнестија на криминалот? Па јас не сум имал никакви контакти ниту со опозиција, ниту со позиција. Ние во Австралија... А може би вие несвесно вршите таква услуга? Па не, ние сме свесни, бидејќи нас ни се менува името, идентитетот и ние... Јас во Австралија, ние, еве, во Мелбурн, имаме над 150.000 македонци кои се од Костур, од Лерин, од Воден, кои со секој дневно живееме, како овде со живеат македонците, со албанците и со, со ромите и со другите малцинства. Е сега, со договорот, член 7 од договорот, од преспанскиот договор, кој се чуваше во тајност до последен момент, ако тој договор беше, да, Младен, ако тој договор беше даден на историчарите да се анализира предвреме, и предвреме ќе имаше и референдум за тоа. Јас мислам дека кога излезе договорот, сите членови беа внатре, не видовме дека некој член од договорот беше, колку луѓе го прочитаа, сокриен. Барджиева, вас да ве вклучам за ова, бидејќи мислам дека бевте вклучени во... Јас не бев вклучена, меѓутоа... Не вклучени, туку го знаете договорот, да. Не, значи не бев вклучена, меѓутоа, па да, мислам дека секој од нас што ке седне и воопшто ке почне да дискутира за тоа што се менува, што добиваме со договорот, мора да го има прочитано и тоа детално и да знае се што пишува. Членот 7 и членот 8, без да се правеше договорот со Грција, требаше ние сами тие прашања да си грешиме внатре. Затоа што задираат во делови за кои што јас сум говорела и во однос на
можните иредентистички барања и шовинистички, пропагандни во однос на соседните земји, во случај со Грција, целиот тој фамозен проект на Скопје 2014, обидот за идентитетски инженеринг. Лично ви го знаете, најголем е од јавността го знае и мојот став и на голем број на граѓани од Македонија. Ние тоа сами овде го бараме да престане. Затоа што нам ни штети. Прво нам ни штети, а создава фобија кај соседите, затоа што не е возможно вие да живеете изолирани, да си правите историја која што вам ви одговара, не без да мислите на тоа како ќе се одрази на првиот мој сосед, или вториот, или третиот. Значи, проблемот е во тоа што и понатаму некој сака да останеме во изолација, не да излеземе надвор, затоа што нас ни недостасува сега огледало. Огледалото за нас не е оно што ние пред кое секој ден излегуваме, како нас не гледаат соседите. И овие членови, апсолутно тука не гледам ништо кое што делува на нашиот идентитет или го... А каде е опишан идентитетот? Зашто би бил, па, пријателите, идентитетот никаде не е прашање. Не сме да биде прашање. Апсолутно, видите. Во ниједен документ, бидејќи е гарантирано право со Светската овде, конвенција за граѓански права. Во ова затворено гето, ние сме сите македонци или не знам, некој може би има албанци или роми, мерсел е албанец. Неговиот идентитет е албанец, нели? Да, и мојата македонка. Да. Вашиот меѓутоа македонец. Епа. Спрема договорот, каде го има тоа? Ама не треба да го има. Јас ви кажам, не сме да се занимаваме. Меѓутоа, во член 7.3, ние се откажуваме од етничките македонци преку границата. Не е точно. Тоа е точно. Апсолутно е точно. Јас ќе ви го прочитам. Прочитајте го. Ќе ви го прочитам. Суштината е... Дозволете, за идентитет зборуваме и за историја. Историјата го прави идентитетот. Не само историјата, има и други аспекти. На науки по историски науки, еве јас да кажам дека кога се однесува на првата страна овие термини Македонија и македонски кои се во наводници, не ги означуваат само областа и луѓето од северниот регион на првата страна, тоа е Грција, туку и нивните особини, како и хеленската цивилизација, хеленската цивилизација, историја, култура и наследство на тој регион од антиката до денешен ден. Добро, а вториот став, значи, прочитајте го. Да го прочитам. Третиот член... Не, вториот став. Од овој ист член. Вториот став, продолжи. Тој го чита. Тоа е првиот став. Идете сега вториот. Не е првиот став сега. Еве, читам пред мене. Може јас да го прочитам. Дајте ме. Јас не сум неписмен. Еве, првиот пишува член... Ама продолжите да читате. Ама дозволете се да ви кажам. Првиот член е по ваше. Страните признаат... Па вие така ми велите, продолжете. Па еве ќе продолжам, тоа е точка 3. Да, продолжете да го прочитете до крај, за да видиме. Кога ја расчистиме оваа дилема? Значи, тука имаме хеленска цивилизација од антиката... Тоа е првиот став. Од антиката до денес. Е, сега, страната 3, точката 3 се однесува на нас. Добро. Кога се однесуваат на втората страна, овие термини го означуваат нејзината територија, јазик... Јужнословенски јазици. Добро. Не, пардон, го прескокнав тоа. Луѓе. Добро. И нивните особини со нивната историја. Точно. Тука имаме ние хеленска цивилизација, а овде немаме ниту македонска, ниту имаме нешто спомнато под култура, традиции, историја македонска. Значи ние сме некоја нова творевина. Дали ќе тоа ќе го кажуваме коминтерновски народ, извинете, дали сме од 91 година нови луѓе или сме сега некоја нова раса од завчера? Добро, да му оставаме на Спасов, сака да говори, па ќе продолжите. Тоа тука, ги одделува македонците кои се во соседна Грција. Добро, да сватиме, тука е вашиот страв за штетната од договорот. Тука... Спасов, токму тоа, овој договор удира точка на процесот на антиквизација, при што... Кај нас го определува нашиот словенско потекло и факто дека македонскиот јазик е дел од групата на јужнословенски јазици. Тоа е научен факт
кој што дури ни процесот на антиквизација кој тврдеше дека македонскиот јазик не е словенски јазик, односно не припаѓа на групата на јужнословенски јазици, не успе да го побие. Самиот процес на антиквизација е многу постар од Никола Груевски од 2006 година. Тоа е подметнат почетокот на 90-тите години, се сеќаваме кога и како беше подметнат од страна на југокомунистичките тајни служби, кога беа свесни дека се распаѓа Југословенската федерација, дел од тие југокомунистички служби, за да го спречат интегрирањето на Република Македонија и на идната самостојна држава во западната цивилизација, го подметнаа концептот на антиквизацијата. Сетете се, 92-93, за прв пат почна да се шири приказната дека ние не сме јужнословенски народ и не припаѓаме на групата на јужнословенските народи, како македонци, туку дека сме антички македонски народ. Точно, тука се согласувам со господинот Најдовски, овој договор става крај на манипулацијата со процесот на антиквизацијата. За жал, од 2006 година, таа прикриена политика на антиквизација, која што постоеше во текот на 90-тите и беше промовинара од маргинални групи, стана политички мейнстрим и стана службена политика на нашата држава. Во таа смисла, јас не сметам дека е никаква навреда тоа што современиот македонски народ се определува како словенски народ, односно јужнословенски народ, со македонскиот јазик како јазик кој припаѓа на јужнословенското семејство на јазици. Билјали, да ве вклучиме сега малку во овој дел. Дека не треба премногу да се занимаваме со тоа, секој договор, секоја спогодба, значи во себе се одржи балансирани реченици. Затоа сме доведени дека не треба се занимаваме. Ве слушате до крај. Значи, тоа се зборови професионално, многу внимателно метнати, како еден баланс на е толкувањата и желбите, и емоциите и така натаму. Да навлекуваме во тоа, мислам, само може да загубиме време. Реално, ќе побегнеме од тоа што е главна тема што треба да го расправаме вечера. Мислам дека целиот процес што ми се случува сега е резултат на 20 или 30 луѓе што треба да се спасат во затвор. Тие се позадина, значи сивата еминенција на комплетната инфраструктура што се вика десница и така натаму. И се во име на тоа, ние нели цело време бевме сведоци кога се водео разговори во однос на тоа дали треба да се им пронајде заеднички консензус во однос на договор со Грција. И тие разговори лидерски резултира со попуст од страна на владата и тоа сериозен попуштање во однос на тоа дали да имаме пржинска влада пред секои избори, тоа дока значи практично беше воведено и во изборниот законник, и дали председателот на ДИК треба да биде од страна предложен од страна на опозицијата, што исто така беше предложен, но од другата страна не се случи ништо. Се затоа што конците цело време се влечат од негде невидливо, а целта е, значи, 20 или 3 луѓе да се амнестират и да се спасат од затвор. И што направивме сега? Направивме од една држава која излезе, значи, од една мрачна ситуација која траеше 11 или 12 години, која беше символ на дестабилизација, наеднаш станавме мека на посета на важни државници од светот, многу релевантна држава која и финансиски, и морално, и политички светот беше спремен да помогне, и сега повторно ја враќаме државата во мрак, повторно дестабилизација, повторно закана за мирот и безбедноста во регионот. И тоа се поради, пак кажувам, двајца луѓе што вие сте жртва на манипулација на други играчи, вие се само наивно размислувате на емотивни работи кои воопшто не ги знаат. Груевски воопшто не ме интересира, јас магистрирам... И сега само да завршам. И сега, разговарајќи со дипломати, искрено, многу отворен, веќе без ракавици ќе ви кажат, ама слушајте, се плашиме дека цело време, значи, се занимаваме со вас, вие сте мала држава, размислувајте, ако сите држави би се однесува како вас. Значи, ние цело време бисме имали конфликти.
Значи, вие така како мала држава, наместо да се престроите, престројувате у еден систем кај што ќе имате развој, безбедност, човекови права, вие се судрувате со елементарните вредности. И тоа е реално. Се, кажем, ме плаши, дипломат кој завчера зборав, се ме плаши дека светот, релевантните сили се уморни од спасување на вас од самите што себе. Правиме понатаму сега? Вие сте ризикувани од самите себе, а не од другите. А сега, ако перманентно се ризикувате, значи од самиот себе, тогаш ќе се ризикувате и од другите, а и другите ги ризикувате. Како само ако може да, бидејќи сепак станува збор за непотребно се внесе поимот и многу битен, кога станува збор за идентитетот, меѓутоа, заради тоа што поинаку се толкува и се доведува во прашање, јас сметам за должно да кажам заради јавноста, дека во моментот кога некој ќе каже дека идентитетот му е загрозен, станува збор за несигурност. Мојот идентитет не е загрозен, ниту може ниту овој договор, ниту било кој договор, ниту, како што во минатото велат, ниту во војна, и во со геноциди не може да се искорени. Идентитетот дефинитивно, значи обстојува и понатаму. Тоа прашање прво овде не се третира затоа што не спее да се третира. Само овде. Само што не се дозволете. Се употребува поимот Македонија и македонски. Но Македонија и македонски за првата страна имаат едно значење, лоцирани се во точна територија и историја и граници. И во другата страна, тоа би била нашата, во Македонија, во рамките на овие граници. Забрането и тоа е сосема природно. Забрането со, нас ние со Северна Македонија или Република Северна Македонија ние да употребуваме Македонија и македонски. Не, не точно. Официално, не, да, точно. Точно е. Надвор сме... Не. Точно е тоа. Она што, и дури ќе се воведи... Надвор сме Република Северна Македонија. Да. Внатре сме македонци. Каде? Во затворот. Ма видете, Клучната разлика е што овој договор, и уште еднаш ќе го повторам тоа, и мислам дека тука би престанал во однос на тие идентитетските прашања. Клучната разлика е точно овој договор јасно ја разграничува нашата словенска цивилизација од хеленската цивилизација. Ако ме прашате мене, јас не се чувствувам македонскиот како македонски идентитет. Ето на Македонија од хеленската цивилизација од македонците во север апсолутно точно е затоа што затоа член 7 дели го читавме ние се откажуваме од хелените а ние со бугарскиот договор и со бугарскиот договор се откажавме со член 11 сега ние дали ние сега се откажуваме сега во моментот со името Република Македонија на кој начин се грижиме ние за македонците во Грција? На кој начин кажете? Па, и дали смееме да се грижиме така како што а зошто мислите дека видите, смееме? Ајде, зошто да не смееме ние? Бидејќи сме мал народ, ние немаме право. Не, дозволете се да кажам јас. Дозволете да кажам јас. Немате право да им наметнувате на други. На кого ние има наметнуваме? На Грција? Не, па ние сме значи, кој е тој иредентизам ние што го наметнуваме? Го наметнуваме, кој е тој, кој се меша, кој им се меша? Добро, ние за антиквизацијата беше еден процес па кој што очигледно направи проблеми во Грција. Младен, да не сегам да се надвикуваме. Во Грција ние немаме никакви човекови права да зборуваме на македонски јазик. Нема училишта. Луѓето не смеа ни да плачат на македонски на гробовите. Ни во црквите има свештеници на македонски. Која институција на тој македонски словенски јазик. Ниту една. А не е системот и албанци. А не ли е словенски тој? Па добро, ние го штитиме тоа. Ама на кој начин? Системот не функционира моментално. И како со Војко да треба да се смени? Како Албанија, како Албанија на Европска унија? Мерсел, како Албанија се грижи? Како Албанија се грижи за албанците во Македонија и во Косово и во Црна Гора? Ајде друго сега, друго нешто сакам да прашам. Ајде пак ќе почнам од вас. Која е алтернативата за Македонија? Без НАТО, без Европската Унија. Има ли алтернатива? Почнете, па ќе се надоврзаме и другите. Бидејќи, тоа се поставува сега како прашање. Може сосема да пропадне договорот со Грција утре, може би да нема договор избори, може да на изборите ќе се случи нешто друго. Пратениците нема да го изгласат и така натаму. Ова што, што прави Македонија? Каде би одела? Каде гледа? Ова... Каде вие ја гледате?
Ова што не се. Меѓутоа не Австралија, тука. Тука, апсолутно. Да. Ако овие кои дојдоја изминатиот месец да не убедуваат ние да не сме македонци и да е Северна Македонија, ако тие ги почитуваат најосновните човекови права спрема повелбата на Обединетите нации, спрема Хелсинки, спрема Копенхаген и спрема сите други меѓународни институции за човекови права, тие пред се ќе речат на Грција, тие се го одбра името, тоа е Република Македонија. Грција имаше можност да се вика Република Македонија 1800 и дозволи 1830 година. Ако толку грците сакаат да бидат романтично, што е дури и симпатично. Па да, симпатично. Реал политиката познава и некои други методи и јалатки, во кои што за жал една Македонија плива вака или онака. Зошто бевме сфорсирани ние да направиме договор со Бугарија, да со член 11 од тој договор да се откажиме од македонците во соседна Бугарија? Зошто? Само ги прифативме европските норми и закони за малцинствата. Па која држава во Европа се откажала од малцинствата? Која? Ниједна. Па ниједна. Па зошто ние да сме 13-то прасе? Добро. По автоматизам. Зошто ние да сме 13-то прашање што не ми одговара? Каде? Каде одиме? Главното прашање се ми се чини дека води кон тоа што реално соседни народи многу скапо ја плати. Сеќаваме нели на Српска крајна, не, слушајте ме добро. Оставете везден Србија и Босна. Слушајте ме добро. Да зборуваме за Грција, за Албанија, да зборуваме за Бугарија. Аман, слушајте ме добро. Нели се во Европска унија? Не сакам тоа да кажам, нешто друго кажам. Оста го плашете народот со војни. Нели беше формирана една Република Српска крајна, тоа во Хрватска, и тоа траеше многу години. И беше понудено од страна на меѓународната заедница како своевидно опротуно решение ЗЕ-4. Ја мислам дека сеќаваме на тој план кој практично на тој ентитет и даваше статус на квази држава или држава на држава, дури со својата пара, тоа е 93-та година. Тоа беше војна. Но, што се случи? Наместо овие луѓе, Милошич тоа го знаеше и пораката негова беше му насока да се прифати ЗЕ-4. Меѓутоа, фантазерите Мартич и Бабич, која воде таа државишка под наводници, не го прифатија, сметајќи дека ќе се отцепат од Хрватска и така. Што се случи? Загубија све, се иселија 200.000 луѓе, дојда во Соја. Мерсел, зборувате за војна. Македонија е независна, суверена држава. Да ви кажам дека не сте вие свесни колку ние сме близко до десабилизација. Не сакам како Македонија, како регион. Вие едноставно се градите политика врз некакви празни емоции кои друг ве манипулира. Другите ги влечат конците. За жал и албанскиот елемент тука е изманипулиран и тоа од врвот. И неслучајно имаме толкав одзив на албанци во однос на референдумот, иако се очекуваше, значи, огромен број да излегуваат. Еве еден пример. Мислите кога се одржат изборите, албанските ја мислам дека намерно тоа направено. Дуи? Дали е Дуи, дали некој трет или четврт, значи албанскиот субјект, зборам воопшто. А приметите, например, ако анализираме кога се одржуваат изборите, политичките партии, вклучувајќи и Дуи и не знам која друга, организира со месеци штабови кои трошат, јадат, пијат и се мобилизират. И потоа, баш кај што денот кога се одржуваат изборите, се транспортират од куќа до куќа и до гласачкото место и така натаму. Што се случи сега кога практично една работа кој го испофалија или бар како реторика го користе многу долго. Европска унија, НАТО, Европска унија, НАТО, Европска унија, НАТО. Не се заложија тоа. Кога дојдовме да гласаме за тоа, ги немаш овие структури, немаш никакви штабови, немаш никаква организација. Спонтано луѓе да работеа таму. И за чудувачки, мене одговорот ми е, не може ова да се случи несвесно. Не може, не е можно ова да се случи спонтано. Тоа најверојатно некој нема баш интерес да се уклучи држава во евроатлантски интеграции. А другото што вели господи, мислам дека прво чувството, националното чувство или идентитетот, не е некоја паричка која може да се земе.
или не знам, не е некои, некои овие очила или пенкалце, ево ќе ти го земам. Дури ако го провоцирате идентитет, то уште повеќе го провоцирате. Професорката е сосем во право. И да ви кажам, има нации огромни кои нема држава, кои така, од сите страни се напаѓаат. Ние се служаме да не се сложуваме. Да не се сложуваме. Ево, например, курдите. Или белужите. Да ви кажам, па нивниот идентитет е јак, е силен. Што и да пишете во дегово договор и така натаму. Ти нема држава, ами има се, има дната. Немојте да ве, дај мој да потпадјат под влијање на банда која ја подкупа држава. Не, ви кажам искрено, пошто вие идете во Австралија и ништо не ви боли за тука. Таму ќе не е точно тоа. Зошто не доаѓа тука да инвестирате? Кој не инвестира? Еве, јас за прв пат ќе кажам, пред програмата зборувавме, јас 10 години, 10 години од Македонија, тоа ги остава да не било продавате патриотизам. Не, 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 10 години од Македонија увезувам и инвестирам во Македонија. Меѓутоа никој тоа не го земате за за точно и за право. Добре. Мене ме интересираше зошто се крија член 1 точка 3 и односно точка 12, каде што имаме промена на преамбулата на Република Македонија од уставот, што ќе се менува, како е нормално. Тоа е ненормално. Член 3 да се разговара и да се менува член 49. Тоа е скриено од македонскиот од народот. Одговарајте. Да, јас сакам може да одговорам на вашето прашање. И сега да го тргнеме се настрана историјата, зборувавме сега што понатаму. Сеќавате кога беше референдумот? Ќе одговорам. Ќе одговорам кога беше референдумот за Брекзит, Фараж беше еден од предводниците на референдумот, да. Кога нели успеа нивната политика да ја ја извадат Британија од Европската унија, кога ги видиме дали тоа ќе се случи, кога го праша Фараш тога што и се смееше недоветно и рече дека нема план за следниот ден, едноставно самиот не знае. Е сега имате иста ситуација, ако прашате добро во ред, е сега што е планот за понатаму, нема никаков план, нема одговор зошто, бидејќи фаустовски е договорот, фаустовска е согласноста. Заради лични заради слобода, лични политички кариери, некакви емоции, прифатена е фаустовската понуда со математичка игра да не успе формално правно, да не успе референдум. И тоа се случи и сега немаме одговор што понатаму. Манипулациите од типот, знаете, ние ќе се европеизираме без да бидеме дел од Европската унија, тоа е очигледна манипулација која што не вреди ни да се дискутира. НАТО вратата во НАТО, јасно ја довевме по раката, е исклучиво преку имплементација на постигнатата спогодба, спогодба со Грција. Ба, сега имаме... Договори, тој, каква спогодба? Занимајте со тие изрази од партиски штабови. Какви штабови значи, партиски? Значи, така, сега, имаме, сега имаме ситуација во која што имаме два кампуса. Сега е исклучително поларизирана ситуација. Едниот кампус вели да за спогодбата, бидејќи тоа е начин да се интегрираме во ЕУ НАТО. Другиот продолжува, еве, дека е тоа капитулански договор, при што прашањето ЕУ НАТО воопшто не може да го отвори, бидејќи јасно е дека нема интеграција во ЕУ НАТО. Вака поделеното општество, пред неколку сати господинот Борис Георгиевски од Дојче Веле имаше одлична колумна, вели, нели, беше пораката правете ајвар, не излегувате на референдум. Е, сега ние сме ајвар, ама на туѓа трпеза, тој вели. Токму тоа е поентата. Ние сега сме десерт или ајвар или мезе на туѓа трпеза, во која што практично прокси војната, заменската војна, која се води меѓу истокот и западот, и нели Кери беше кој што државниот секретар поранеше го кажа на линија на огнот, ние самите себе си сега се доведовме на линијата на огнот и се согласувам со господинот Билјали, влеговме во шемата на меѓусебни пресметки во кои што Република Македонија, заедно со сите нејзини граѓани и со целата нејзина диаспора, може да биде само жртва, а не и добитник. Затоа во овие турбулентни времења, јас не мислам дека ние лесно и брзо ќе го најдеме излезот, ова ќе бидат многу травматични денови што следат и во парламентот, но и на предвремените избори, доколку такви избори ќе има. Ние ќе бидеме за прв пат соочени во ситуација во која што во кампањата на предвремените избори нема да се дискутира за ништо друго, освен за едно прашање. А тоа ќе биде договор со Грција. Практично се продолжува референдумската кампања. Ова ќе биде прво такво искуство и мислам дека ќе биде многу травматично искуство за сите граѓани на Република Македонија. Можеше достоинствено, за жал сега ќе мора да се оди по потешкиот пат.
Добро. Благодарам. Тука сакам да ги повикам моите помошници во емисијата. Малку јас да се одморам од прашања. Повелете. Добра вечер. Представете се, па продолжуваме. Јас сум Цветковски Никола, студент на политички науки на правниот факултет. Сакам да ве прашам, имајќи во предвид дека референдумот дури да го постигнеше потребниот цензус, немаше да биде извор на правна облигација, дали сметате дека истиот имаше политичка цел да изврши притисок врз ДПМН да гласа за уставните измени во парламентот? И истовремено, дали сметате дека со отварањето на уставот на мала врата ќе се протни тиранската платформа со цел да стане уставна материја? Ви благодарам. До кого е прашање? До сите присутни. Добро, ајде Мирсел, повелете. Дури и да се исполнуваше тој цензус, значи што теоретски сега е невозможно, предпоставувам дека последниве 6-7 месеци ние уште 100.000 млади ги немаме тука и сега се отварат, значи, работни места у Германија и постапките за да се добија статус постануваат многу полесни и младите бегат од тука. И се ми се чини дека таа бројка бар нема да биде пречка во однос на парламентарните избори, тој не се бара некаков цензус, но како и да е, дури да се предпоставуваме теоретски да се добиваше, да се постигнеше цензус. Тоа од самиот факт што е консултативен, значи дека не е обврзувачки. Дури и како вакав, затоа мислам дека референдумот има многу голем значај како вакав. Затоа што покажува огромно расположение за едно поставено прашање, кај што се одговара за 91 или 2% колку е, ама не е постигнат цензус. Но, реално, ако споредиме со сите избори, ако споредиме со сите, дури само првиот, мислам, референдум, 91-ва може да се надмине, значи имаме една бројка солидна која покажува расположение за да се реши еден проблем. И колку да сакаме ни лавиринтите, ни механизмите да се служим за да го амортизираме тоа, мислам дека не треба тоа да го направиме и лошо што воопшто го направиме. Ако се сакаше демократски амбиент во произнесувањето, тогаш требаше опозицијата фронтално да отиде, да го сруши договорот со мнозинство, но самиот факт што тоа не го прави, не можете вие по автоматизм да ги експлоатирате гласовите на 700.000 луѓе кои не се тука. Добро. 300.000 луѓе кои никој не се тука. Уште беше прашањето и за тиранската платформа. Дали ќе се вметнува нешто? Не знам што се одржи. Тоа е откриено. Мислам дека беше иницијирано од страна на седишна во Морово, договорно одделни луѓе на ДУИ. Целта била само да дури кажуват луѓето дека од самиот прв човек на ВМРО бил иницииран со аргумент. ДУИ, пошто немаше, имаше притисок од меѓународната заедница да не отиде у коалиција со ВМРО ДПМНЕ и од јавноста исто така, од своите гласачи, и затоа како оправдување, па не можеме ни од нашите гласачи, и затоа е измислено, тукму од ВМРО ДПМНЕ, тиранската платформа, за да ДУИ изнајде покритие, за да биде овај дел од коалицијата. За жал, другите... Само кратко, за да оставиме простори за другите. Да, сосема кусок ја одговорам. Да, бидејќи ВМРО ДПМНЕ само во својата програма си напиша дека доколку биде успешен референдумот, тие ќе се чувствуваат обврзани да гласа. Да, тоа референдумот на некој начин се само обврза и двете, не само ВМРО ДПМНЕ и СДСМ, истото го има во програмата, дека ако биде, тоа е политичка обврска да се гласа за. Во таа смисла одговорот е да на првото прашање. Второто прашање во однос на, нели, фамозната тиранска платформа, она што тиранската платформа имаше ефект е да се случи 27 април. Мислам, тоа е ефектот на тиранската платформа. Враќањето назад во живот сега на тие настани може само да на таа реторика може само да не врати кон несреќата што ни се случи на 27 април, што можеше да ескалира во граѓанска војна. Во таа смисла, еве, ако збориме веќе дали ќе бидеме повеќе изложени како народ на притисоци, да, ќе бидеме изложени, не тиранска, може и пекиншка платформа во иднина да има, затоа што кога самите се отворате за да бидете повредени, нели, во борба, ако го тргнете гардот и се отворите да бидете повредени, секој може да стрела. Ова малку, нели, малку алегорија, меѓутоа,
стануваме ранливи во секоја смисла. Сега дали од тоа тиранската платформа така наречена или од пекинска или од њујоршка платформа, не знам, ама дека стануваме ранливи, апсолутно. Тоа, мислам, знаете како, тоа е како и во животот, станувате предмет на уцени. Сега почнува, па сега се математиките се прават. Секој си става на маса што сака и ќе видиме што ќе ни се испорача како уцени. Тоа е тоа. Имате потреба само кратко. Кажам, не, затоа што испуштија од тиранската платформа дека официјален јазик треба да биде албанскиот јазик на ниво на држава. Мислам, не е тоа така случајно донесена во Тирана, во присуство на Еди Рама, седнат како крал од таа страна. Од другата страна, македонски политичари платени од порезот на македонците избрани од жителите, односно гласачите на Република Македонија, се носи една тиранска платформа каде што намерата е, знаеме, цела да се донесе официјален јазик, македонскиот јазик да не е кохезивен. Добро, законот е веќе донесен, така да... Не е донесен, за не поминат законот. Не, тоа е донесен во собрание, меѓутоа не е стапен во сила. Ама пак, добро, уште сакам да уште фасада да гледаш, содржината не ги гледате. Тоа е проблем. Да. Мерсел, тоа е вашето мислење, меѓутоа јас си имам моје видување. Не, уште две реченици. Сакав да кажам дека договорот со Бугарија, како и тиранската платформа и преспанскиот договор и потоа овој референдум, мислам, требаше да бидат изложени пред македонската јавност и да се одржат научни трибини со вас, со стручни лица. Меѓутоа, тоа сето се криеше и затоа сме денес каде што сме. Вие, како млади студенти, да не го применувате тоа. Добро вечер, јас сум Јоана, исто студент на Правниот факултет Јустинијан I. Моето прашање е за слабата излезност. Дали сметате дека се должи на тоа што секогаш има апатични, група на апатични луѓе што не гласаат секогаш и што има луѓе што не се тука, или се должи на тоа што бойкотирам кампањата, движењето, генерално ја успеа? Може да... Па може, да, вие и Брджиева да... Добре. Ајде, да. Немам, мислам дека му беше толку напред. Да, вие сте добар за мија, повелете. А не е конфликт на интереси, пошто професор разговара. Да, не, во секој случај горд сум студентите нашиот правниот факултет, нашата алма матер е тука денеска присутна. Да, мислам, вашата констатација, сите фактори, на секои избори, на референдуми, значи на секое изјаснување, различни фактори, јас тоа го кажав на почетокот. Факт е дека имаше, еве, ако земете од страната на власта, дека она достосува едно 70-80 илјади гласови, споредено со претходните локални избори од 2017 година. Мислам, тоа се бројки и се гледа. Меѓутоа, од друга страна, манипулацијата па на страната на бойкотирам беше што е 35% кои вообичаено не излегуваат, може би не се тука, добар дел не се тука, дел и се тука, но не излегуваат, тие си ги припишаа на своето конто и рекоа 68% се против. Не се 68%, а тие 68% можете веднаш да отпишете едно 35%. Луѓе кои за било што да се гласа, нема да гласат, бидејќи тоа е просечната излезеност, така да некаде односот помеѓу за и против, ако бойкотирам ги сметаме за против, ќе беше 37,8 на 27,8%. Ете, тоа е од прилика, односот помеѓу за и против, односно за и бойкотирам. Да. Еве, јас само да дополнам. Дури да беше прочистен избирачкиот список, да речеме, да беше прочистен целосно и повторно заради поделеноста на општеството, референдумот што покажа, она што сега се случи и во последните години, дека ние живееме во неинтегрирано општество. Не сме интегрирани како граѓани внатре и не можеме да се договориме за одредени нешта кои што представуваат добро за сите. Напротив, сме фракционирани на многу групи. Очекувани се резултатите и затоа велам, дури да беше прочистен списокот, ќе се јавиа повторно бойкотирачи, кои што за мене се нелегитимни, бидејќи не знам кој свет членува таму и колкава е бројката. Вие да бевте легитимно здружение на граѓани, регистрирани некаде, со точна бројка на членство, ќе знаевме каков е соодносот, барем во однос на Македонија бойкотира. Так. Па во однос на тие за, значи не. Во такви услови, ние праќаме лоши сигнали и надвор.
Па не знам која европска држава и зошто во Европа би сакале ние да влеземе во сојуз каде што не се вклопуваме. Едно неинтегрирано општество како нашето може само да штети како членка во Европска унија. Не може позитивно да придонесе за развој. Ние не делиме, покажавме дека не делиме заеднички европски вредности. Тоа што мене ме загрижува долгорочно е тоа што прво не ги делиме заедничките европски вредности. Ние мешаме поими припадност, идентитет, народ, граѓанин. Многумина мислат дека граѓанин е обезличување. Да. Сметаат дека треба да бидеме народ. Да. Народ е припадност, граѓанин е статус. Значи и тоа не можеме да го разликуваме. Да, граѓанин е статус и како граѓани сме сите исти. Да бидеш македонски народ и да бидеш граѓани на државата. Како припадник, да, граѓани на државата се сите припадници на различни народи. Меѓутоа носител на оваа држава се македонскиот народ кој се во не сите, не. Во преамбулата ве молам. Во Австралија австралијански народ. Па како аз се рекол, кој им се как се тоа? Како? Ако сте вие влегувате? Да. Има, во Америка, во Америка има, кој е? Има нација, Мерсел. Кој е има нација, австралијска нација. Вие не сакате, вие не зборувам за вас лично. Немаме ние македонска нација, вие со граѓаните се обраќате. Кога вие имате слушната дека имаме ние македонска нација и македонски народ? И тоа сега, само не сакам да кажам. Каде да не влегуваме повторно во таа дебата, да ги оставиме. Може само да кажам еден збор. Малку повеќе да кажат од ние што... Австралија, дека либералната партија и лабористичката партија во Австралија, кои се водечки партии на 24 милиони луѓе, лабористичката партија има само 55.000 членови, додека ВМРО-ДПМНЕ има над 250.000. Либералната партија, другата, има 75.000 членови. Значи, дозволи ми сега да кажам. Значи, не можат да манипулираат со свеста на човекот. Па мене ми упадат во збор, сега велите дозволи ми. Дајте да се толерираме. Добро, еве, ајде добро, да се толерираме. Ајде сега доволно е тука, јас ви го земам, ви им давам на младите. Повелете. Добро вечер на сите. Се извинувам од напред ако излезам груп што вака директно ќе предам на прашање, ама ми е прашањето во однос на референдумот да се вратиме. Ако се очекуваше овој резултат од референдумот, затоа што ние сме неевропски менталитет, уште не сме стигнати на ниво за да ги прифатиме нивните вредности и се останато, зошто тогаш се употребува таква реторика дека сега самите се доведовме до пропаст? Сега од сега ни почнува главната криза. Па ако се очекувани овие резултати, значи референдумот не беше ни воопшто битен. Значи сега понатаму, затоа ова ми е првото прашање. Зошто ставаме толкава важност на референдумов и се користи таква реторика дека допрва ние влегуваме во криза затоа што не беше успешен референдумот, иако го таргетирате како успешен референдумот, а биле очекувани овие резултати? Во голема збунка сум овде, ако може некој од вас да ми ја објасни. Многу добро прашање. Знаете што е проблемот? Прво, зошто референдумот се става толку високо? Затоа што сите партии се обврзаа на референдум. Да не забораваме, тоа е нешто што сите го вети. И во таа смисла, таа партија или таа политичка групација што ќе се обидеше да го избегне референдумот, ќе беше автоматски прогласена за предавничка и ќе постоеше една реторика дека, пример, само 100 луѓе биле за договорот и затоа не се организира референдум. Се организираше референдум да се види дека 609.800 и не знам колку луѓе излегло и гласа за. Зошто има референдум? Од страната на ВМРО-ДПМНЕ, тоа е став, мислам, дека од 2008-2009 после Букурешкиот самит, 2008. Дека, од 2008 година, дека да, ќе има референдум. Затоа беше референдумот толку битен. Втората работа, дали зошто велиме дека влегуваме во политичка криза иако се очекуваа резултатите, видите, резултатите се очекуваа, но таквата остра поделеност која што се создаде сега во општеството е нешто што е додадена вредност на целата ситуација. Оти да имавме ние резултати 609.000 со 400.000 против, на излезеност од 1.050.000 до 1.100.000, во таа ситуација тие што беа против ќе кажа дека против, тие што беа за ќе кажа дека се за. Партиите се обврзаа дека ќе почитуваат волјата на граѓаните и веројатно процесите ќе се одвиваат понатаму. Но сега ние имаме ситуација во која што практично бојкотирам создаде атмосфера на непостоење никаква основа за диалог.
Сега, прашањето за што ќе водиме диалог понатаму. И тој, тој, таа непостоење на таа основа за диалог ќе води кон предвремени парламентарни избори, што се се поочигледни, а на тие предвремени парламентарни избори, наместо да разговараме за прибе, владење на правото, на правна држава, јас повеќе го сакам како термин, здравство, социјала, економија, инвестиции, ние ќе разговараме само за едно прашање и тоа ќе бидеме повторно уникат во држава во која што на избори, како да нема ни еден проблем, туку има само едно прашање. Ете, тоа е проблемот со кризата. Видете, во Австралија или во другите западни земји велат кога народот зборува, политичарите капата долу. Треба да, да слушаат што вели, што велат гласачите. Зошто референдумот е неуспешен, затоа претходно зборувавме, наврат нагла, народно ќе кажам, наврат нагла се донесоја овие три работи, Тиранската платформа, Бугарскиот договор, Преспанскиот договор, и тоа беше толку многу пребрзо и не можеше македонскиот народ да го свари тоа, да го сомели, да го разбери, и не може преку ноќ, да ви кажам како студент, јас сум имал како вас студенти стотици и стотици, преку ноќ не се станува образован човек или европеец со европски менталитет. Прво, менталитетот треба се осмениме дома, од службеници кои служат на народот, не обратно, народот да им служи на службениците. Мислам дека сум јасен. Се согласувам со вас дека да, многу беше поставено за да испроцесира, за да издигестира народот, ама тоа се се, што е тоа маркетинг, што е тоа политичка пропаганда, што се тоа еве конци што ги влечат други актери. И се извинувам што не се представив, јас не сум студент во моментов, јас сум двоен магистар, што веќе го завршив моето студирање, затоа не трагам од позиција толку, исто и на мене, фала ве. Прашањето ми беше дополнително во однос на тоа дека алоциравме, и поготово и вие сите алоциравте, дека оние што бойкотираат, има многу фактори заради кои што бойкотираат. Главните фактори што прво беа изјаснати беа дека тоа се најчесто потегнати врски за некои луѓе да се амнестираат и дека тука влијае опозицијата за оние кои што бойкотираат, добро. Наредните фактори се дека има и луѓе што никогаш не партиципираат на избори и се останато. Дали сметате дека постои уште една мала варијабла во тоа тие што излегле да бойкотираат, а тоа е дека самата програма на референдумов и како беше тој изведен методолошки, беше скроз погрешно и дека тој одби многу од гласачкото тело. Во смисла на тоа дека методолошки прашањето беше лошо поставено. Во прашањето имаше три посебни прашања што беа поставени како едно. Дали сте за влез во НАТО, дали сте за влез во ЕУ, дали сакате да го прифатите договорот во Преспа? А не тие Северна беа... Македонија. Тие беа сите поставени методолошки, аз чисто гледам. Без разлика аз која страна ја застапувам, чисто формата и методологијата на како беше даден референдумов. Знам историски дека за референдумски прашања, поготово за прашање за влез во ЕУ, се формира посебен референдум од кога ќе бидат при крај преговорите. Така. Поправете ме ако не е така. Така, така, за право сте. Понатаму, начинот на кој што требаше да се информира за овој референдум беше со принтање на договорот и носење на врати, така да се врши кампањата. Затоа мислам дека голем дел од популацијата што беше... Требаше вака под... да се испечати и да се испрати да, на време. Сепак сметам јас дека тоа... Може да покажам на... Испечатане. Не, испечатане е пред една сметам, недела. Да, сметам дека ова не е главната причина за тоа што бойкотира, за тоа што рецимо јас лично да не бойкотира за тоа што не ми дојдоа дома и не ми дадоа памфлет. Но сепак, како методолошка рамка, како се одвиваат работите. Не гледам некоја многу голема причина, туку главното прашање ми е дали не може да се направи по-соодветен методолошки референдум од СДСМ во вакво критично време кога треба да пројде референдум, за да се занемари таа шанса да не биде очекувано волку лош излез на... Вака, ајде, само едно, побилјали на ова... едно прашање, професорите една работа е битна. Зошто беше, прашањето е сложено, но мислам, очигледно е, не може да се негира тоа. Прашањето зошто е сложено? Затоа што најголем поттик да се пристапи кон решавање на проблемот со Грција е интеграцијата во ЕУ-НАТО. Пораката е сосема јасна. Да не постоеше поттикот интеграција во ЕУ и во НАТО, немаше да се пристапи кон решавање на проблемот со Грција. Значи, решавањето на проблемот со Грција, може малку, решавањето на проблемот со Грција, поттикот основен за да се пристапи кон изнаоѓање на взаемно прифатливо решение за спорот кој што Грција го има со нас, а не ние со Грција, јас сум тука цврст, и кој што е по својата суштина во 21. век ирационален спор,
Апсолутно ирацио. Во 21. Тоа може во 19 век има некоја рацио позади тоа и веројатно до граѓанската војна, но потоа е веќе ирационален. Спор особено во 21 век е интеграцијата во ЕУ во НАТО. Се разбира, нашите негативни, моите негативни чувства кон грчкиот пристап во однос на така нареченото македонско прашање во изминатите 27 години не може да е променат реалноста во Грција дека јавноста таму и политичарите се сензибилизирани на определен начин. Што значи, тоа што ние не се согласуваме со нивниот пристап, не може да го негираме дека постои таква ситуација. Затоа е сложено прашањето и ќе ве вратам историски 91 година, ние имавме исто сложено прашање. Дали сте за суверена и самостојна Република Македонија со право со да стапи во еден сојуз на суверени држави на Југославија? Зошто? И треба да бидеме искрени, затоа што мнозинството од населението тогаш немаше да излезе на референдум и да гласа суверена и самостојна држава, бидејќи мнозинството од нив бараа барем некакво магливо ветување дека е возможно да се одржи Југословенската федерација. Југословенската федерација беше мртва, на луѓето што ја знаја политиката им беше јасно дека Југословенската федерација е мртва, но јавноста тога што ја го бараше. Сега поттикот е и НАТО. Значи кажавте дека и самото формулирање на прашањето е своевидна манипулација, како не. Што било и во референдумот во 92 не. Година. Тоа е одраз на реалноста. Yes. Одрас на реалноста, сметам дека требаше да биде дали сте за промена на името, т.е. прифаќање на договорот Брест, со поттик за влез во ЕУ и НАТО. Затоа што искрено проблемот е дали ние ќе влеземе во НАТО до 2035. Во НАТО ќе влеземе во ако ЕУ, се извинувам, во Европска се усвои до, во 2019 ќе влеземе. Точно, точно, за Европска унија, мислам, ќе се извинувам, направив скоро грешка. Готов процес. За во Европска унија. Затоа што се шири многу голема пропаганда што никогаш не е разјасната која е нашата шанса за влез во Европска унија. И кога? Добро. Тоа, на тоа прашање делумно одговори Европската комисија. Те имаат план за интеграција до 2025 година. Тоа не е од наш споставено, тоа е од нив. Се согласувам дали тоа ќе се исполни или не, не знаеме, но она што тие го презентираат велат некоја 2025 година, тоа се нивните стратешки цели во моментов. Тоа ми беше дека постои во овој договор некоја фиктивна компонента на која што се алудира, дека ние може да влеземе, се извинувам. Добро, во однос на тоа што се констатира од повеќе структури дека се работи за повеќе прашања кои не дозволи во еден референдум демократски, мислам дека не држи. Логиката на јасното прашање поставено како референдумско прашање е да не е двосмислено. Значи, да немаме неизвестност во поставеното прашање, а дека треба да имаме во контекст повеќе елементи, тоа по сите референдуми, ако ги анализираме, ќе видиме дека има повеќе компоненти. Например, ако сакаме да патуваме во Америка, дали е прашањето, дали сака да патуват во Америка, е доволно. Не. Па треба, дали сака да патувате, со што? Со авион или, не знам, со пливање ќе одидете или со брод ќе одидете и колку дена и колку ќе платите, кој ќе ви спрозорија, се ти елементи ви се потребни. И затоа поставеното прашање мислам дека е во полза на тоа, дека правиме нешто за тоа што треба да осфариме нешто. Ако кажеме ние дали сме за промена на името од овај да го подржиме договор со Грција, А зошто не е потребен тој договор? Ако кажеме дали сакате да одиде во Европска унија, па знаеме дека ги имаме пречките. А тука не се пречки. Значи, комплексно прашањето мора да биде поставен со сите компоненти. Мене ми се чини дека 91 прашањето беше повеќе двосмислено отколку што е ова, ако, ако треба да... Бидејќи тамо не, имаше стрикно стапување во сојуз повеќе... со можност за сојуз, што навистина е содржи, манипулативно прашање. Содржи повеќе но, рационални вред, компоненти. Ајде да продолжим. Методолошкиот проблем е да се согласувам. Прашањето треба да е на номинално ниво, да се одговори со да или со не. Да нема так. Со може би, значи да биде јасен одговорот. Но се три прашања. Сега рецимо, што може да се направи чисто што ми доаѓа на памет, па да ми кажете дали има и смисла ова. Што ако ги одделија прашањето, дали сте за влез во НАТО, да имаше повеќе прашање на лифчето, дали сте за прифаќање на договорот. Така можеше во некоја фиктивно сценарио, затоа што сите правиме сега фиктивни сценарија за референдум што немаше цензус и сите бројки што ја кажуваме се во таа конотација, дали не ќе беше поголема излезено за
Дали сте за НАТО? Не. Дали сте за промена на името и за влез во ЕУ? Да, затоа што има и големо влијание на Балканов и во земјите во Европска унија во последно време што кружи, што влија на политичката клима, што се не за НАТО. Затоа што НАТО и сега лансираат хештег We are NATO кампања во некои земји што сакаат да излезат од НАТО, а се во Европска унија. Затоа сметам дека постои едно запалливо прашање кога моментално во нашава политичка свест и обкружување и моменталниот режим ги спојуваме НАТО и ЕУ со промената за името. Автоматски референдумот, како што кажавте, консултативен и немаше воопшто да биде ни битен како ќе одлучаше парламентот дали сме се завлез во НАТО, што ќе бевме завлез во НАТО. Ама дали на таков начин не смета дека ќе се зголемеше излезноста ако се одвоја прашањата? Не, тогаш ќе беше бесмислен референдумот. Мислам да организирате референдум дали сте за ЕУ или за НАТО. Ги знаеме резултатите, најголемиот број од граѓаните, тоа е џабе трошење пари. Добро. Суштината е дали сте завлез во НАТО. И ние сме сега за ланскиот снег, веројатно малку зборуваме, бидејќи референдумот помина. Сега треба да видиме малку и што понатаму. Има други прашања од... Не може да одговорам ја за влез во Европската унија. Видете, апсолутно ништо не е гарантирано дека ние ќе влеземе во Европската унија, затоа што проблемот останува, не е решен со бугарскиот договор, бидејќи Бугарија официјално не признава македонски народ и јазик. Кога ќе дојди едно од 35-те поглавја на Европската унија за кој народ живее во Република Македонија, затоа е промената на преамбулата. Од прашањето кој народ живее во Република Македонија, во кое поглавје стои такво прашање? Пошто тоа се прашалници, знаете како идат преговорите. Да, се отвара точно во кое поглавје имате прашање на кое што треба ние да одговориме, кој народ живее во Република Македонија? Затоа не постои такви прашања воопшто. Таму знаете за што има? Колку видови на риби имате? Има такви, навистина има такви прашања. Ама кој народ живее во Република Македонија, верувајте ми, не постои такво прашање. Нема. А за рибите, да, ние не можеме луѓе да преброиме, за рибите да не збориме, како ќе одговориме на тоа прашање. Имате колку видови имате, и поготоа ендемски, например, на риби. Тоа ви благодарам, добро, ви благодарам, повелете, мамлаете, да не навлегуваме во дебати што... Добро вечер, мојато име е Билјана, исто студирам на политички студии, на правниот факултет. Јас имам прашање до сите во однос на кампањата што се спроведа, што се реализираше. Дали сметате дека тоа предонесе за дополнителна деструктивност на внатрешен план и предонесе за дополнителна дестабилизација? Која кампања? Кампањата бојкотирање. Деконструктивна, само еден пример ќе ви кажам дека видов јас тука бесплатно лечење во Европската унија. Па Грција доаѓа да прават, од Грција доаѓаат во Македонија да прават заби и вилици. Какво е тоа бесплатно лечење? Мислам, деградирањето на менталитетот и зрејањето на македонскиот народ или човекот, како сакате, бидејќи граѓани се викат во Македонија, толку многу беа очигледни, луѓето беа изреволтирани. Изреволтирани се знаат дека нема бесплатно кампањата, да. Дека нема бесплатно здравство. Вашето прашање беше кампањата на бојкотирам или кампањата на владата? На владата за референдумот. На кампањата бојкотирам. Во однос на таа кампања ми е прашањето. Уште еднаш повторете? Дали сметате дека кампањата бојкотирам предонесе за дополнителна дестабилизација на внатрешен план? Добре. На таа поделеност на народот? Па, на тоа рушење на коезијата политичката. Да, затоа што видите во кампањата бојкотирам, што вечерва многу неправилно се презентираше пред јавноста, не потекна од овде, тоа потекна од македонците, селеници во Австралија, Канада и Америка. Затоа што ние ќе немаме матичен народ со кој ќе се идентификуваме. Исто како што еве ние се откажавме од македонците во Пириска Македонија, во Бугарија, тие нема со кого да се идентификуваат. Тие немаат како другите држави сега, еве да речеме, албанците од Црна Гора се идентификуваат со Албанија. Добро, благодарам, ве сфативме. Да. Брджиева, прашање исто. Да, дефинитивно мислам дека не е во ред и не е коректно и токму затоа што станува збор за студенти и за пошироката јавност да кажувате дека вие немате со кого да се идентификуваме. Матична држава на сите македонци кои што се чувствуваат како македонци е сега Република Македонија во иднина, ако успееме, нели, да влеземе во
Европска унија и во НАТО и да помине договорот од Преспа, ќе бидеме Република Северна Македонија. Да, затоа што во таа република, во таа држава живеат македонци. Добро, разбирате? Благодарам. Имам уште само кратко едно прашање. Прво кратко едно прашање до Македонија бойкотира. Дали во некој случај се консултиравте со Левица, Пасиев, кои што исто бойкотира? Дали имавте здружени напори? Не, физички, меѓутоа јас можам да кажам дека како водител на македонска радио програма од Мелбурн, Австралија, три пати зет македонска радио програма, сум имал интервјуа со сите, дури и со заменик секретарот на ВМРО-ДПМН кој излезе да гласа. Јас со сите професори сум имал интервјуа и исто така мислењето го имавме на македонците од Пиринска Македонија, од Егејска Македонија и од другите места кои има. Едното прашање ми е, се извинувам што ве прекинувам, следново затоа што немаме време нешто многу. Кои ви се наредните чекори од кого избойкотиравме? Кој ви е планот за понатаму? Па видите, нашата цел најнапред е да се зачува името на Македонија, бидејќи на никого не им смета. На никого не им смета Македонија како Македонија. Македонија е многу мала држава. Освен на Грција. Освен на Грција, да. Затоа што живеат македонци во северниот дел. И проблемот треба да го лоцираме каде е проблемот. Проблемот не е овде кај нас, кај македонците. Проблемот е затоа што македонското мацинство во Грција нема никакви човекови права. А тие човекови права треба да бидат поттикнати, односно Грција треба да ги даде тие човекови права, не само на македонците, туку и на албанците во Чемерија, вие што ја викате Мерсел, така? Па и турците живеат таму, па и турците, и Грција е единствена... Добро, ама да не влагуваме во материјална расправа сега, за тоа, значи, целта е да остане името Македонија на бойкотирам, колку што сватив. Да, но ништо не значи тоа, на кој начин ќе им помогнат на македонците во Грција? Веројатно има стратегија некаква и програма. Нема. На кој начин ќе помогнете на македонците во Бугарија? Тоа е суштината на бойкотирам. Суштината на бойкотирам е дека нема понатаму ништо. Значи едно големо празно ништо. Тука завршува се и тоа е исто како Брекзит. Сега Брекзит Фараж го направи. Тој има жена германка. Преку својата сопруга има германски пасош, така да Найџел Фарадж останува граѓанин на Европската унија, а тие британци кои што немаат двојно државјанство, сега ќе треба да излезат од Европската унија и ќе се соочат со проблемот. Е, тоа е суштината. Исто едно големо ништо. Исто да го сметате и за левичарското движење на Апасиев и тоа бойкотирам. Кое движење? Левицата на Апасиев. Кака левица? Политичка партија, левица. Мислите на десницата? Не. Дали го идентификувате со бойкотирам? Добро, во ред. Ви благодарам, овде може да го расправиме тоа и после емисијата. Почитувани гледачи, ви благодарам што вечерва бевте со Телевизија 24. На сите мои гости вечерва благодарам што дојдовте. Имавме плодна дебата. Студенти, со вас се гледаме во некои од следните изданија до Отворено. Останете со програмата на Телевизија 24. Следуваат вестите.